тие што беа имаа заборавено да направат или од било која причина не поднеле документи за легализација, крајот на март е последниот рок. Легализација на диво изградени објекти. А потоа имаат време елаборатите да ги достават уште, мислам, околу една година. Но барање за легализација е до крајот на март. Така што кажете им на сите, кои што пропуштиле во 2009, кога беше легализацијата, дека не одамна, пред 2-3 месеци, со закон го продолживме рокот и тоа е до 30 март. И после нема веќе. После да не се буни некој, не бев тука, заборавив. Значи, до 30 март треба барање. А за елаборат може уште една година. 30 барања дневно имаме.